Не. Почитувани граѓани, почитувани присутни медиуми, денеска имам чест да ја најавам најголемата новогодишна манифестација која граѓаните на Делчево имале можност да ја проследат од историјата на постоењето на нашата општина. Зимска приказна Делчево 2025-2026 година веќе започна со својата реализација со вчерашниот спектакуларен и незаборавен концерт на фолклорната група Вапцаров во организација на Центарот за култура во Делчево. Под слоганот „Магијата започнува овде“, во наредните дваесетина денови Делчево ќе блесне со сиот новогодишен сјај, за што веќе е подготвено свечено осветлување на центарот на градот, кое ќе биде соодветна визуелна подлога за повеќедневна новогодишна програма која ќе следува за секој вкус и внимание. Пред граѓаните на Делчево ќе продефилираат уметници од локалните и националните институции во Делчево, од нашите училишта, детската градинка, Националната установа Центар за култура, здруженија на граѓани и поединци, но и македонски уметници, артисти и музички состави кои моментално се едни од најзначајните имиња во своето жанрско претставување овде во Македонија. Под ѕвезденото небо во Делчево публиката ќе може да проследи бројни настапи на македонски диџеи на различни видови електронска музика, македонска постара и современа композирана музика, евергрин хитови за сите генерации, рок и реге, блуз и популарна музика. Испреплетени со програма која ќе се реализира со костимирани аниматори и забавувачи, уметнички артисти на улицата и секако вечниот Дедо Мраз, кој ќе подари новогодишни пакечиња за сите дечиња до пето оделение. Преку филмски проекции на современи филмски остварувања во Градското кино во Делчево, театарски претстави за најмалите, но и театарска магија за повозрасните. Така што со гордост можам да кажам дека нашето Делчево ќе биде епицентар на досега невидено културно-забавна програма за сите генерации во текот на целиот ден во наредните дваесетина денови. Апелирам на одговорно однесување од страна на сите наши сограѓани во пресрет на новогодишните празници. Заеднички со максимално позитивен дух да создадеме вистинска незаборавна магија преку радост, среќа и хармонија во нашата заедница. Според предвидените финансии за реализација на предвидената програма, пресметките на Комисијата за култура во општина Делчево говорат дека оваа новогодишна програма ќе чини некаде околу 400.000 денари, кои што во целост се обезбедени од спонзори и наши поддржувачи и општествено одговорни компании, за што повторно им благодарам, кои со своите финансии ќе придадат незаборавна новогодишна атмосфера за нашата локална заедница. Општина Делчево во оваа програма учествува со 0 денари потрошени пари, само и единствено со посветен менаџмент на нашите вработени службеници преку Комисијата на култура на општина Делчево во рамките на нивните редовни работни обврски. Ви благодарам.